Да сме да го представим Технолошко-техничкиот факултет при Универзитетот Гоце Штип. Тој често организира вакви настани, студентите организираат заедно со професорите и асистентите реви, тие сами ги креираат, нивна изработка и често одиме по вакви настани. До сега имаме многобројни реви, студенти се целосно вклучени во овие настани, тие сами ги креираат, сами ги дизајнираат и сами ги шијат овие носи. Конкретно денес се представија со староградска носија. Оваа носија е во старо време ја носеле во градот Штип. Технолошко-техничкиот факултет секојдневно се занимаваме со вакви активности. Студентите се уклучени покрај дизајнерството. Имаме и насочени сме кон индустријскиот дизајн на текстил, значи од какви материјали е направено. Тие сами одлучуваат кои материјали се најпогодни, значи за изработка на целокупното производство.